Добар ден, повелете. Слушај, госпоѓо, се јавувам четврти пат. Да? Не излезам на телевизија, у пизду матер ќе ојте, ми кажувате погрешен број. Барам нискоградба Битола. И неќум да ме баате појќе, четири пати се јавувам. Господине, прво ве молам, воздржете се од такви Ама како да се, четири пати се јавувам и пре ви се јавувам. Нискоградба на кое претпријатие? Нискоградба Битола, едно е. И немој, тука немаме други претпријатија, нискоградба Битола е. И немој да ме баате вие мене, четири пати се јавувам. Ќе ве јавам на телевизија, ќе јавам, го имам снимано овде. Ако не е проблем. Го снимав. Не е проблем. Не е проблем. Добивте, кој број ви ги добивте? Проблем не е, а проблем иди на Господине, сметката, не? Господине, кој Нискоградба, кој градба, Ама чекај, Битола. Чекајте, ве молам малце. Ајде ви се молам. Ама ве молам да Ама и јас ве молам, четири пати ми кажувате друг број. Господине, ве молам за да ми кажете кој број, да не се повтори. Е, вака. Последниот ми ја даде 233 319, ми се јавува трудова инспекција. Пред тоа ми давате 823 и не знам кој домашен телефон. После тоа ми се јавувате 233 394 и тој домашен телефон. И шо сега? Што правите од нас, будали? Чекајте, ве молам, ниско Па молим те, ние чекаме оние добри сонгови ги чекаме. На булевар, Дајте ми телефон. На булевар 1 мај ли се наоѓаат? Не ме интересира ниско градба бит. Добар ден, повелете. Господјо, петти пат се јавувам. Повелете, господине. Од Битола, знаеш, ниско градба е барам. Во Битола што барате? Да, ниско градба е барам, не знам кој беше таму некој, ама слушај, снимам разговорот, пет ми дадовте број, грешни. И сега последниот ми ја дадовте точен. Слушај, мамицата во газот, кој ве остави овде да сте вие? 233 199. По пиљаци едни. Абе, кој 233, пизда ви матер, четири пати се јавувам, четири грешни броја, последниот ми ја давате. 233 199, ви го дадовме ли го? Не е точно. На крајот 232 600 беше точен, а пет броја ми кажувате грешни, бе, еј. Овде го имам снимано и ќе го излам на господине, телевизија. Ама централа. Ама мамицата ваша. Добро, извинете се, па кажете. Нема извинете, кој ќе бе, нас ќе не баате до кога, бе? Еве се снима разговорот, ќе слушнат тие што треба. Не ме интересира со женски глас, бе, пизда ви матер ваша, бе. Ќе се слушне разговорот, ќе се види кој ви згрешил. Ќе биде споменет, господине. На таа госпожата што се јавува, ми се јавува машки број, па овој, па оне. Како не ви е срам, бе, за пари, бе. Сакате ли да ви пуштам? Абе, не продајте за пари, бе, копилето. Абе, да тебам во газот, тебам. Добро, пријатен.